Платформата на граѓански организации за борба против корупцијата побара оставка од републичкиот јавен обвинител Љубомир Јовевски поради постапувањето на јавното обвинителство во врска со пожарот во Тетовската модуларна болница, каде 14 лица го загубија својот живот. Ова доаѓа по вчерашниот протест во Тетово, но и по објавувањето на новите детали во документарецот на ИРЛ, во кој се открива дека се направени бројни пропусти во самата истрага. Од изведеното во документарецот убиство во Тетово, истрагата на јавното обвинителство за случајот не е целосна и не ги цени доволно заклучоците изнесени во службената експертиза на германските експерти, како резултат на што во јавноста се разгорюваат сомнежи за непрофесионалното постапување на обвинителството и дополнително занемарување на околностите кои може да го прошират обвинението и да инкриминираат и други лица. Клучно е тука и како што стои во барањето на платформата е недоволното взимање предвид на заклучоците кои што произлегуваат од германското вештачење, кои што укажуваат дека веројатно требало да се прошири листата на обвинети луѓе. А премиерот за републичкиот јавен обвинител вели дека е професионалец. Шефот на јавното обвинителство е избран во собрание. И тоа е професионалец како и другите што биле јавни обвинители или кои што се сега. Тие се професионалци од браншата, бидејќи јавен обвинител главен се станува доколку сте биле јавен обвинител. Ковачевски вели дека како влада немаат никаков домен врз документацијата и вештачењата и дека сето тоа е во раците на правосудните органи. За германското вештачење кое укажува на пропусти и непрофесионално изграден објект, вели дека не го видел. Тоа вештачење не е во домен на владата. Јас го и немам видено. И така да единствен одговор кој што може да даде во однос на тој документ се тие кои што го нарачале и кои што го имаат. По објавата на документарецот на ИРЛ во кој се открива дека воопшто не било земено предвид вештачењето на германските експерти и дека воопшто во обвинението не биле офатени причините поради кои настанал пожарот и зошто брзо изгорел објектот, следуваа бурни реакции во јавноста. Во пожарот во Тетовската модуларна болница во 2021 година животот го загубија 14 лица. Во врска со случајот Тетовскиот суд изрече условна пресуда за обвинетите директори Флорин Бесими и Артане Теми и правното лице Клиничка болница за кривично дело тешки дела против општа сигурност. Ослободителна пресуда беше донесена за докторот Бобан Вучевски, кој се товареше за делото непостапување по здравствени прописи.